Почитувани граѓани, почитувани медиуми, неколку дена има целосен молк за сомнежот за испумпување на пари од универзалниот снабдувач на струја преку струмичка компанија за обезбедување, поради што граѓаните ќе плаќаат многу поскапа електрична енергија. Поскапата електрична енергија значи повисоки приходи за универзалниот снабдувач и повеќе пари за струмичката фирма, односно агенција за обезбедување, преку која што парите стигаат кај семејството Заеви. Фактите до сега говорат дека само за обезбедување струмичката агенција добила 17 милиони евра само од универзалниот снабдувач, а вкупно 21 милион евра од универзалниот снабдувач и државата заедно. Ако некој се сомнева зошто се плаќа повисока цена на струја, треба да се знае дека се работи за бизнис интереси на власта и на семејството Заеви. А денес откриваме нови детали. Порано универзалниот снабдувач плаќал помали суми за услуги кои сега струмичката фирма ги плаќа во милионски износ повеќе. Деталите се следни. Агенцијата за обезбедување, чиј газда е струмичанец и преку која постојат сомнежи дека се испумпуваат пари за семејството Заеви, е фирмата која го склучила најголемиот договор од видот услуги со универзалниот снабдувач со струја во последните неколку години. Имено, договорот склучен на 28 јуни 2019 година е со висина од 12 милиони евра. Потенцирам, 12 милиони евра. Што обезбедува оваа струмичка агенција за обезбедување? Па за истото да треба да се исплата 12 милиони евра, ако се знае дека истата претходно извршувала сличен вид на услуги, кои ги добивала преку 3 тендерски постапки, и тоа на 16.3.2018, договор во висина од 800.000 евра, на 30.4.2018, договор во висина од 1.800.000 евра и договор склучен на 22.2.2019 година со висина од 2,5 милиони евра. Сите три за услуги за обезбедување и тоа вкупно за 5 милиони евра. Што се сменило во 2019 година, за разлика од 2018 година, по истите услуги се платени повеќе од двојно поскапо. Дали станува збор за покачена маржа, од која профит треба да има некој од власта, или за нешто друго, треба да одговорат институциите. Дали разликата во маржи завршува директно кај семејството Заеви. И ова треба биде предмет на испитување и да се докаже. Граѓаните очекуваат одговори, затоа што ова се нивни пари, кои тие ги плаќаат преку сметките за струја, а поради кои сега имаме и покачување на цената на електричната енергија. Дали покачената цена на електричната енергија е резултат на зголемената маржа на универзалниот снабдувач кон оваа струмичка агенција за обезбедување, или допрва следуваат нови испумпувања на пари од контото на истиот овој универзален снабдувач. Ќе видиме како ќе се одвива и тоа треба да биде исто така предмет на следење. Благодарам на вниманието. Повелете прашања. Прашања? Господин Арсовски, имам едно прашање. Вие рековте вчера дека председателот Пендаровски противуставно го доделил мандатот на пратеникот Зоран Заев и лидер на СДСМ. Еве сега они вчера имаа соопштение дека имале добри основи за напредок во процесот на формирање на влада. Што мислите вие, како би се одвивал целиот преговарачки процес за формирање влада и како опозицијата ќе се постави во овој процес? Видете, во однос, еве тука би се надоврзал, ќе ми извините што ќе ме надополнам, исто така и стигна прашање до прес-центарот кои ќе бидат следните чекори на ВМРО ДПМН во наредниот период и дали ќе има преговори, како ќе се однесуваат, така да ќе се обидам двете прашања да ги одговорам во едно за да биде појасно на граѓаните. Точно е, вчера имавме конкретна изјава и од страна на председателот Мицкоски, но тоа го говорат и експертите, тоа го припишува и Уставот, дека противуставно Стево Пендаровски го даде мандатот на пратеникот, односно го узурпираше во рацете на пратеникот Зоран Заев. Во однос на она соопштение кое што го велите дека имало добри основи за напредок, видете, би ве потсетил само на неколку ситуации изминативе да речам 2 недели од како помина изборите, каде што на неколку пати Зоран Заев излегуваше, кажуваше дека има мнозинство и веднаш потоа самите се демонтира од страна на неговата партија или тој самиот лично. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека Зоран Заев е еден човек кој што и граѓаните знаат,
и веќе го виделе неколку пати, дрско лаже и лаже без срам. Може да каже се само за да си ја заштити својата кожа. Во однос на тоа ќе треба почекаме да видиме како се развиваат преговорите. Сепак тие преговори ги водат две други политички партии, ќе треба таму да ги бараме одговорите во однос на се она што се разговара таму. Во однос на позицијата на ВМРО ДПМН, морам да истакнам дека веќе е јасно кој го узурпираше мандатот во раци, кој го има мандатот за да се обиде, како што велија, состави нова влада, но морам да истакнам дека и во ВМРО ДПМН сите опции се отворени во наредниот период и секако ќе го следиме периодот на преговори кој што ќе го предводат партиите и согласно како ќе има нови моменти, ние ќе известуваме во јавност. Доколку нема други прашања, благодарам.